Во полициската акција во Скопски Крушопек беше запленет само дел од кокаинот, кој е дел од поголема количина, а крајната дестинација била нашата држава, изјави денеска на пресконференција техничкиот министр за внатрешни работи, Наке Чулев. Акцијата се одвивала во координација со повеќе држави и со основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција, за пресекување меѓународен канал за трговија со кокаин, кој потекнува од Колумбија. Иако во медиумите се појаве информации дека вкупната пратка била 1,3 тони, Чулев не прецизира за колкова количина станува збор. Рече дека кај нас е запленет 1 килограм кокаин и дека останатата количина е во друга земја, но не кажа во која, во интересна истрагат. Тој истакна дека во текот на наредните денови ќе излезе точната количина која била наменета за државава, каде се поминувал каналот и сите други информации. Не знам кој е изворот на, на, на информацијата. Меѓутоа, се работи стварно за голема количина. Инаку не можам да ви кажам за кое количество се работи. Целокупното количество било на за со крајна дестинација нашата држава. Во нашата држава е фатен само 1 килограм. Целокупната друга количина е во друга држава. Не можам да ја кажам и количеството на количина. Значи не сум спомнал нити други држави. Според Чулев, вчера на граничниот премин Кјафа Струга било евидентирано товарно моторно возило кое по завршувањето на царинските формалности се упатил во Крушопек. Акцијата добила завршница кога камионот со пакетите банани пристигнале во магазинот на фирмата Банекс во Крушопек, која според Чулев била крајниот примател. Приведени се четворица, од кој едниот кој бил возач на камионот е црногорски државјанин побарен е и притвор за нив, а најавено е отворање на финансиска истрага за правното лице во чии простори е пронајдена дрогата, како и истрага за евентуална вмешаност на други физички и правни лица.